Главна причина за лошото еколошко состојба на нашата држава е недостатокот еколошко образование. Еколошкото образование е процес на пренесување информации за состојбата на екосистемите, проблемите со кои те се соочуваат, начин на решавање и повик за акција. Еколошкото образование се јавува во два типа: формално и неформално еколошко образование. Формалното еколошко образование се одвива во основните и во средните училишта. Во Македонија еколошките теми, односно темата за живота средина, изазема многу мал дел во наставниот план и за неја се одвиуваат многу малку наставни единици. За разлика од тоа, во неформалното еколошко образование се занимаваат кампањи и акции кои дојдат од неврмниот сектор, многу често од организација од странство. Светите примери во формалното еколошко образование не се правило, туку се исклучок од неколку мотивирани индивидуалци или наставен кадар во делови од нашата држава. Целта на еколошкото образование е подигање на еколошката свест, што значи дека нашите граѓани, односно општата јавност, ќе се свесни за проблемите со кои се соочуваат од аспект на екологија и животна средина. Во Македонија постои проблеми со термините. Често младите под поимот екологија наместо наука подразбираат чистење на улици, урбана хигиена, што само го скратува значењето на оваа наука, како и значењето што ќе го има понатаму во животот на модерниот човек. Во Македонија треба да се воспостават системи во кои од најрана возраст младите ќе се обучуваат за важноста на екосистемите, екосистемските услуги и како ние со нашата активност влијаеме, но како ние можеме да ги спречиме негативните влијанија на модерниот живот во 21-виот век.